немате во коалиција некоја албанска партија. Анализирате во ВМРО ДПМН зашто нема? Па да, често пати анализираме, разговараме, дебатираме внатре партиски. Јас лично многу време сум посветил зошто во коалицијата за подобра Македонија нема албанска партија, но сега за прв пат еве албански партии застана и позади Стево Пендаровски. Тие не се дел од коалицијата на СДСМ, но во овој избор имаше дел од албански партии кои што одлучија да го подржат Стево Пендаровски. Предпоставувам има некакви мотиви зошто тоа го сторија. Дали се идеолошки, дали се принципиелни, клиентелистички, најверојатно оние ќе треба да ви одговорат. Но навистина јас се трудам да понудам платформа и врз основа на таа платформа и политики да коалицираме или да создадеме било какво партнерство со било каква политичка партија или па не мора да е политичка партија, може да е поинаков тип на организирање на луѓе кои што би коалицирале со ВМРО ДПМН. Се надевам дека многу скоро ќе имаме партија која што е репрезент на албанскиот етникум во Република Македонија, но и бидејќи е дел од политичката сцена во Република Македонија, нема да пледира само на албанските гласови, претпоставувам ќе пледира и на останатите етникуми. И со една таква платформа, зошто да не и во иднина, почнеме да создаваме една поинаква коалиција и поинаков пристап во Република Македонија. Но, повторно ќе кажам, на основа на политики и платформа, не на основа на клиентелизам или некаков друг тип на коалицирање.